Во пресрет на најголемиот христијански празник Великден, според традицијата, денес на Велики четврток, во секоја православна куќа се вапцуваат црвени јајца, символ на Христовата победа над смртта. Вапцувањето започнува рано наутро пред изгрей сонце, кога домаќинките ги бојадисуваат првите три великденски јајца. Денес е Велики четврток, празник пред Христовото воскресение. Еден од најубавите празници во православието. На овој ден се вапцуваат во чест на воскресението на Исус Христос јајца кои мора да бидат црвени и мора да бидат само три. Домаќинката треба да стане рано на сабајле пред изгреј сонце и мора да касне малку лепче и шеќерче, не смее да биде гладна. Потоа почнува со припрема на фарбањето на самите јајца. Зема три јајца, ги вари само така, без боја, а бојата ја раствара посебно. Во друг сад, во водата кај што се варат, се става една лажица оцет, една лажица сол, за да не пукат. Потоа ги ставаме во растворената боја. Мора тука малку да постојат. Символот на ова великденско јајце го символизира воскреснувањето, како што реков, на Исус Христос. И мора да бидат стрикно црвени овие три. И треба едното е за куќата, едното е за Исус Христос и едното е за домаќинот. Едното јајце се остава пред икона и се чува до наредната година на празникот. И тоа јајце треба оваа година, ланското, уствари да се закопа во дворот, за да има пак беричет. Великденски јајца се вапцуваат и во сабота. Православните христијани на Великден, подарувајќи си црвено јајце еден на друг или кршкајќи се со него, всушност го символизираат Христовото воскресение.